Центарот за дизајн и иновации Јавна соба од синоќа и официјално им стои на располагање на припадниците на македонската дизајнерска сцена. Станува збор за нов урбан, иновативен и мултимедијален простор, кој се протега на површина од 1450 метри квадратни, како место на кое во иднина ќе се генерираат мноштво креативни идеи и ќе се развиваат дизајнерски продукти во областа на креативните индустрии во Македонија. Република Македонија треба да биде горда на дизајнот кој што го поседува, бидејќи македонскиот дизајн има голем потенцијал, морам да напоменам, и сепак дизајнот треба да го гледаме како еден извозен продукт кој што ќе најде свое место и надвор од Република Македонија. Ние, се разбира, заедно со Здружението кое што ги негува креативните индустрии, знаете дека се реализира манифестацијата која што сите ја потсекуваат, Недела на дизајнот. Ќе продолжиме со силна поддршка и ќе даваме силна поддршка, се разбира, на креативните уметници кои што ќе си најдат свое место овде, свое катче, тука има посебни простории, работилници, за младите, за најмладите кои што ќе се развиваат во таа насока, библиотека, галерија. Сакам да информирам дека и од проектот во делот на превод на книги, во делот на дизајнот, на архитектурата, на скулптурата, сите оние книги кои што ќе се преведат, верувам дека ќе си најдат соодветно место овде во библиотеката на Центарот за дизајн. И навистина е задоволство што во име на владата можам да видам голем број на млади луѓе, креативни луѓе, луѓе што имаат вкус и се наклонети кон креативноста и кон дизајнот, собрани на едно место. Тоа беше и нашата цел како влада, да дадеме поддршка за независните креативни уметници, оние кои што сакаат да направат нешто убаво и нешто што е неиндустриско, нешто што е оригинално, да имаат свое катче во градот каде што ќе можат да се соберат и на едно место да ги разменуваат сопствените идеи, искуства и слично. Истовремено, ја користам можноста да ја повикам и бизнис заедницата, секогаш кога ќе сметаат дека сакаат да посетат некое алтернативно место, место кое што се разликува од класичните сали и места каде што се собираат фирмите или бизнис заедницата, да дојдат тука, навистина ќе може да ја завршат својата работа во еден многу попријатен, понеформален амбиент. Следната година предвидени се повеќе куси резиденции на холандските дизајнери, како и дизајнери од Македонија и регионот, кои ќе работат на проекти иницирани од страна на компании. Во план е и формирање на дизајн инкубатор. Во просторот на Центарот Јавна соба од оваа година се сели Скопје Дизајн Уик, кој ќе се одржи од 26 до 29 ноември.